програма наменета за целата публика. Кој ќе би да раскажуваш денеска, јас или ти? Сеа, како да ти кажам, па немам време за ништо. Каде брзаш? Епа, треба да направам нешто што требаше да го направам веќе многу одамна. А тоа е? Требаше да прочитам една книга, за лектира ми ја. Не ја прочитав летото и сега кога? Треба да научам лекции по 100 предмети. Секој ден пишувам домашни и кога да читам лектира? Па, на кого си му лута? На кого? На себе! Лошо е што не си ја прочитала лектирата на време, но добро е што се лутиш самата на себе. Ама, морам да ти ја прочитам оваа басна. Обожавам басна. Слушам. Си бил еднаш еден штурец. Сите го викале виолинист, бидејќи од утро до мрак свирал на виолина. Штом ке се појавело сонцето на небото, штом ке осамнел белиот ден, штурецот виолинист излегувал од дома и свирал, свирал. Штурецот со задоволство и пеел, колку само песнички знаел. Сигурно колку сите деца заедно или можеби уште 100 или 1000 песнички повеќе. Штурецот за ништо друго не се грижал. Било лето. Храна имало колку душа му сакала. Си наоѓал убава сенка и си свирал и пеел. Заборавил дека ќе дојде зимата, дека сонцето ќе престане да грее, дека се ќе се смрзне и дека нема да има што да јаде. Штурецот заборавил дека кога ќе дојде зимата, ќе биде зло и се ќе биде наопако. И на вистина, поминала пролетта, летнало летото и есента завршила. Дошла зимата, брр. Птиците пејачки веќе одамна одлетале таму каде што сонцето ќе им ги греело гнездата. Се било тивко и пусто. Се било затрупано со снег, било тажно, многу тажно. На штурецот му студело, се смрзнувало. Виолината му чкрипела и, што било најстрашно, дома немал ни парче дрво за грејење и ни трошка храна за јадење. А како и би имал кога, свирејки и пејки, заборавил да подготви резерви за зимата, кога се што имал изел и заборавил да штеди. Штурецот се исплашил. И што да правам? Леле, ми студијам, гладен сум. Се трезам од студ. А место јас да свирам на виолина, стомакот ми свири. Како ми се случи ова, што да правам? Ке смрзнам, гладен и жеден. Офкал, цъцкал, штурецот, но чаре немал. Деновите минувале, а на штурецот му било се полошо. И кога еден ден му станало ептен лошо, страшно лошо, се сетил на соседката Мравка. Како порано не се сетив. Се израдувал штурецот, па Мравка да ќе ми помогне. Сигурно ќе ми помогне. Цело лето со задоволство ме слушаше, додека правеше зимница, јас и свирев и пеев. Мравката сигурно нема да ме остави на цедило, нема да ме остави така, ќе одам кај неа. Е, нека е. И штурецот тргнал.
А мравката живеела како и секоја мравка. Во убава кукичка, со полна визбичка. Имала многу вкусни трошки храна, благи сокови и други сладки нешта. Си знаела мравката дека летото треба да мисли на зимата, па не се штедела, вредно работела од утро до зајди сонце. И сега безгрижно си седела во топлиот и миризлив дом. Премрзнатиот и прегладнат штуец чукнал на вратата. Мравката му отворила, тој веднаш влегол во кукичката. Мравкичке, пријателке, помагај! Молел виолинистот. Многу сум гладен, слаб. Не можам да ја држам виолината, толку сум капнат. Позајми ми малку храна. Мравката го погледнала штурецот и се намуртила и само промемкала. Штурчо, штурчо. А штурецот не престанал. Мравке, не барам многу, само трошки, само парченца, само еден залак, една капка роса. Ти ветувам, следното лето се ке ти вратам. Мравката го гледала и се замислила. А потоа прашала. А што правеше штурче кога грееше сонцето? Што работеше кога шумата или вадите мириса од сладките сокови? Што правеше пролетта, летото и јесента? А? Одговори ми, ајде, сакам да те слушнам. Штурецот не знаел да лаже. Признал како што и на вистина било. Мравке, сосетки, не ми се лути, ама... Од пролетта до зимата само свирев и пеев. За ништо друго не се грижев. Така беше, да не се лажеме. Мравката го и слушала штурецот и смирено, одмерено му рекла. Штурчо, штурчо, така значи. Само свиреше и пееше. Слушај, нема да те оставам. Ке ти дадам се што ке посакаш, но ке ти дадам и еден совет. Во иднина, немој да забораваш и на црните денови. Лете, мисли што ке јадеш на зима, па во текот на летото штеди. И сам гледаш колку лошо може да заврши, ако безгрижно го поминеш летото. Штурецот не цъцнал. Ја слушал мравката со наведната глава, кај гладен, па и засрамен. А мравката не кажала веќе ни збор. Знаела дека на штурецот се му станало јасно. Двајцата седнале на трпезата, заедно ручале, па се напиле од најсладкиот сок и уште на одење мравката му дала на штурецот бовчичка храна. А тој, виолинистот, не му, му дошол умот. Колку толку? И мене ми дојде умот, верувај ми. Колку толку?